Здраво и добро дојдовте во ова видео каде што ќе говорам за биолошки мембрани. За биолошки мембрани сте учели уште во основно, каде што ги нарекувавме клеточна мембрана или плазмолема, и тоа не е ништо друго него надворешната обвивка на сите видови клетки. Без клеточна мембрана не може ние да си замислиме како би изгледала клетка, така значи кај ќе почнува, кај ќе завршува клетката. Не може само така да е чисто воздух, вода да си постојат сите органели на клетката, мора да има некоја граница. И ова не важи само за живи организми, важи за секаков вид физички систем кој има некаква поголема комплексност. Односно, секој систем кој има некаков извор на енергија, има некаква функционалност, врши некаква работа, мора да има различни компартмани во кои ќе се регулираат најразлични термодинамички процеси. Знаеме од физика и од хемија дека постојат три вида на системи: изолиран, затворен и отворен. Првиот тип на систем е изолиран, каде што немаме размена ни на енергија, ни на материја помеѓу системот и надворешната средина. Теориски постои ваков систем, но практично мислиме дека не постои, освен ако самиот универзум не е изолиран систем. Другиот тип на систем е затворен, каде што имаме размена на енергија, но не и на материја. Вред, помеѓу системот и надворешната средина. И третиот тип е отворен, каде што имаме размена и на енергија, и на материја помеѓу системот и надворешната средина. Сега нормално се поставува прашањето каков систем е клетката. Гледано од оваа перспектива, клетката е отворен систем, но и не баш. Што мислам со тоа? Да, имаме размена на енергија и материја, но таа е строго регулирана. Зашто ако си замислиме класичен отворен систем, например шише со вода, го отвориш и сега молекули на вода и воздух излегуваат од шишето, но и други работи влегуваат внатре шишето, така може азот, јаглерод диоксид, сулфур да влезе внатре шишето и самото шише нема контрола што влегува и излегува од него, едноставно се случува зависно од концентрацијните градиенти во атмосферата. Додека кај клетката е другачие. Клетката, без разлика какви се концентрацијните градиенти на најразличните молекули надвор и внатре во клетката, она регулира што може да влезе, а што ќе излезе. И ова главно се врши на ниво на клеточна мембрана. Сега, кој ја контролира клеточна мембрана? Дел е пасивно, а дел е пак регулирано од јадрото. Така значи имаме генетски инструкции што кога да влегува, што да не влегува. И тоа зависи од најразлични сигнализации кои доаѓаат од надворешната средина или од самата клетка. И затоа викаме дека клеточна мембрана е всушност семипермеабилна. И како всушност го постигнува ова? Главно ќе бидеме во следното видео каде што ќе збориме за транспорт низ клеточна мембрана, но ќе спомнеме и нешто во ова видео. Сега, освен регулирање на енергетските и материјалните потреби, така да кажам, на клетката, мембраната има и многу други функции. Еве ги функциите, не во некој специјален редослед, односно само ги набројав. Прво е контрола на енергетските и материјалните потреби на клетката, односно главно транспорт, значи што влегува и излегува во клетката. Друга функција е катализа. Значи на самата површина на клеточна мембрана имаме протеини кои што може да забрзуваат одредени хемиски реакции. Така значи зборевме за ензими во претходни видеа. Имаме заштита на клетката од најразлични физички и хемиски влијанија од надворешната средина, па и од биолошки. Следно е сигнализација, значи сигнализација или комуникација. Ова може да биде меѓуклеточна, така каде што имаме две клетки една од друга и комуницираат, може да биде клетките да комуницираат на ниво на цел организам, не мора да се една до друга. И ова не е секогаш само за примање сигнали, него и за оддавање исто така. А за ова може многу да се збори и ќе збориме понатаму во следни видеа за биосигнализација и комуникација. Имаме адхезија и движење, и ова е карактеристично за клетки кои може да се движат, да речеме во нашето тело. Такви се имуните клетки, сперматозоидите, кои што не се фиксни од одредена позиција. Сега, например, имуните клетки знаат да менуваат својата форма со цел да се протнат низ други клетки. Значи мембраната е многу флексибилна и ова движење е главно возможено од цитоскелетот внатре во клетката, но сепак и мембраната има улога во се тоа. Ако ги памтите од основно амебите, кои што нели се движеа, правеа лажни ноџиња, псевдоподи, кои што возможуваат движење и така натаму. Адхезија подразбира прилепување, така значи сите овие клетки кои што се движат треба во одреден момент да застанат. Така например имуните клетки патуваат низ крвните садови и сега треба да застане на некое си место. И за тоа да го направи треба молекули кои ќе овозможат да се слепи
таму кај што треба, така да се адхерира на таа површина и да си продолжи со понатаму. Инаку сакам да запазите дека биолошки мембрани немаме само на надворешноста од клетката. Во ред, значи имаме и внатре во клетката. Сите органели, односно компартмани кои што се наоѓаат внатре во клетката, се обвиткани со клеточна мембрана, односно имаат мембрани кои имаат истата структура како и надворешната плазма лема. Во ред, например, клеточното јадро е обвиткано, односно е ограничено со биолошка мембрана која има истата структура како и плазмолемата. Нели? Сега, јадрото има два слоја на мембрани, помеѓу кои имаме периплазматичен простор, слично и со митохондриите, и митохондриите имаат две мембрани. Во ред, надворешна и внатрешна. Ендоплазматичниот ретикулум е единечна мембрана, така, која одредува одреден компартман, исто и со Голџиевиот апарат, така, исто и со везикулите, и вакуолите, и хлоропластите кај растенијата, и така натаму и така натаму. Значи сите компартмани кои можете да ги најдете внатре во клетката се ограничени со мембрани. Тие мембрани имаат горе-доле иста структура. Сега, биомолекулите од кои се изградени клеточни мембрани се следниве: липиди, протеини и јаглехидрати. Најмногу имаме липиди, па протеини, па јаглехидрати. Иако ако гледаме по молекуларна маса, најмногу има протеини, бидејќи едноставно тежат повеќе у наводници. Најголем дел од функциите на биолошката мембрана всушност потекнуваат од протеините и дел од јаглехидратите. Океј, значи протеините и јаглехидратите се тие кои што се главно одговорни за функциите на клеточните мембрани. Сега, иако структурата на биолошките мембрани кај сите живи организми е горе-доле иста, сепак имаме некои разлики. Така, значи, не можеш да очекуваш дека твоите клетки ќе имаат истата мембрана како некоја бактерија. Иако во најголем дел е иста, да, но односот на најразлични, пример, липиди е различен. Така, значи, ти можеш да имаш толку и толку проценти фосфолипиди, толку и толку проценти стероидни молекули, додека бактеријата има различен однос. Така и различно се прераспределени. Може би во надворешниот слој од мембраната има повеќе, не знам, фосфолипиди, а додека во внатрешниот повеќе стероидни молекули, додека кај тебе може би обратно. И така натаму и така натаму. Особено е значителна разликата во протеините. Така, значи, различни организми имаат различни протеини на површината на своите мембрани. И тоа не е само на ниво на различни организми. Така ќе речеш, добро, очигледно е дека ја имам различни протеини него некоја печурка или некое цвеќе растение, така. Него и на склоп на еден организам, различни клетки имаат различни протеини. Така не можеш да очекуваш дека клетките на твоето срце имаат исти протеини на својата површина, како и клетките на твојот црн дроб или мозок. Така, значи, имаат сосема различна палета на протеини. Сега, некои основни протеини нормално се исти, некои протеински канали кои учествуваат во транспорт и така натаму, но голем број сигнални молекули, молекули за препознавање, голем број јаглехидрати се разликуваат. Значи, сите различни клетки во твоето тело имаат различни протеини на својата површина. Дури и исти клетки може да имаат различни протеини. Ова е особено приметно кај клетките на имуниот систем. Значи, две Б клетки може, иако се двете Б клетки, иако се двете од истото тело, ќе имаат различни протеини на својата површина. Така, зависно може да едната е активирана, другата не е, може едната е енергична, другата е активирана. Исто така, дури тоа да не е случајот, тие пак имаат различни протеини, бидејќи имаат различна експресија, имаат реаранжиран геном и така натаму и така натаму. Освен на ниво на клетка, дури и внатре, интраклеточно имаме разлики. Така, значи, не можеш да очекуваш дека мембраната на ендоплазматичниот ретикулум е иста со таа на јадрото или дека е иста со таа на митохондријата. Така, значи, протеините особено кои се наоѓаат на внатрешната мембрана кај митохондријата се многу различни од тоа што го сретнуваме на други места. Во ред, слично и со хлоропластите, Голџиевиот апарат и така натаму. Значи, скоро сите мембрани кои можеш да ги сретнеш каде било имаат различни протеини на својата површина, бидејќи обавуваат различна функција. Значи, имаме разлики на ниво на домен, дали е еукариотска клетка, дали е прокариотска клетка, дали е фунга, дали е растение, дали е животно, дали е протиста, кој тип е, која класа, кој е ред, кој род, која фамилија, кој вид. Така, и кога го имаш истиот вид,
Така помеѓу различни индивидуи има различни протеини. Дури кај самата индивидуа различни органи имаат различни протеини на својата површина и различни однос на липиди на мембраната. Кое е ткивото, дали е сврзано, дали е нервно ткиво, дали е мускулно, како би видот на клетката. Дури исти клетки може да имаат различни протеини. Различни органели внатре во клетката имаат различни протеини и различни односи на липиди на својата површина. Значи, иако во голема мера се што ќе збориме е карактеристично за сите мембрани, имајте на ум дека скоро сите мембрани имаат и разлики помеѓу себе. И како за крај, ајде само да претрчам низ основните структурни и функционални работи кои треба да ги знаете за клеточните мембрани. Значи, клеточна мембрана главно е фосфолипиден двослој. Значи, имаме фосфолипиди кои што имаат поларна глава, која е хидрофилна, значи сака вода, и имаме неполарни опашки кои што се хидрофобни, значи не сакаат вода. Една стабилна структура во која овие фосфолипиди може да се организираат е овој фосфолипиден двослој. Значи ова е едниот лист, ова е другиот лист. Така, значи ова е едниот монослој, ова е другиот монослој и заедно прават фосфолипиден двослој. Во ред? Значи како еден сендвич. И ова нормално ја обвиткува целата клетка. Вака можете да си го измислите во 3 димензии, иако ние овдека цртаме само како еден пресек. Следен липид кој го имаме во структурата е холестерол. И гледаме овие молекули на холестерол на повеќе места и тие учествуваат во контролирање на флуидноста на мембраната. Сега, клеточна мембрана може да биде повеќе или помалку флуидна, најчесто зависно од температурата. Кога е потопло е пофлуидна, кога е поладно е помалку флуидна. Во ред? Сега флуидна, како што самиот збор ти кажува, е како течно. Значи мембраната не е како ѕид, него е така малце брановита, како што овдека нацртано. Така, значи она постојано е во некое движење како површина на некое си големо тело вода, така значи како езеро, море. И општо нели кога е поладно, така е стабилна водата, може да е замрзната, рамна, кога е по топло или ветровито е повеќе брановита. Епа слично и со мембраната. Холестеролот е тука тоа да го регулира, така значи да не биде премногу или премалку флуидна зависно од потребите. Следно што гледате се овие протеини. Така, значи протеините може да ги цртаме повеќе начини, овдека е нацртан како една долга врвца. Гледаме дека алфа хеликсот е тоа што иде низ мембраната. Значи најчесто деловите од протеините кои идат низ мембраната се алфа хеликси, но може да бидат и бета плочи. Вред, значи имаме зборено за тоа кога зборев за протеини. Имаме делови кои што излегуваат надвор мембраната. Тие делови се изградени од аминокиселини кои што се хидрофилни, значи сакаат течна средина, сакаат вода. И имаме делови кои што се хидрофобни, тие се најчесто внатре во мембраната. И овие протеини кои што се наоѓаат вака низ мембраната се интегрални, односно вметнати протеини. Додека има други протеини кои што не ја поминуваат мембраната, така значи тие се периферни површински протеини кои што може да се прикачат со ковалентни или нековалентни интеракции на површината на мембраната и може да се прикачат директно на фосфолипидите или пак врз други протеини. Сега дека не е прикажан, но протеинот може да биде прикачан врз овој тука протеин. Океј. Сега протеините може да ги нацртат вака како да изгледаат како врвци или пак како топче, како бомбончиња. И ова е исто така протеин. Така само различна шематска презентација на истата структура. Сега друго дека што приметуват се овие шекери. Така значи овие вака топчиња кои што се прикачени или на протеини или на липиди. Зависно. Ако е прикачен на липид, тоа е гликолипид, значи гликошекер, липид. Ако е прикачен на протеин, тоа е гликопротеин. Океј, многу едноставно. И овие шекери се доста битни за некои процеси, за препознавање клетките и слично, и формираат нешто што нарекува гликокаликс, значи како површински слој од шекери кои што се наоѓаат над клеточна мембрана. Сега гледате овдека овој протеин, дека е како отворен вака, сега пресечен е, можете да се мислите дека вака овдека има отвор и вака дека тука има отвор и ова дека вака не се гледа. Така како замисли во 3 димензија, но овдека бидејќи е 2-димензионален црташ е како пресечено ова за да го видите преминато. И голем дел од овие протеини функционираат како канали. Така, сега протеинот не е баш како глина, како бомбончи дека е свиткан, тој сепак е вака како врвца, само што вака го представуваме шематски, како една пора. Во ред, низ која може да поминуваат работи. И тој контролира различни начини, постојат различни видови на канали и транспортери кои учествуваат во транспортот на најразлични материи од внатре и надвор од клетката.
гледаме внатре во клетка дека ги имаме и овие протеини, односно овој цитоскелет, кој што возможува движење на клетката ако клетката сака се движи. Сега, тоа беше генерално за структурата. Овдека сега ќе спомнеме нешто и за функцијата. Значи имаме најразлични протеини кои имаат најразлични функции. Најчесто ќе збориме за протеини кои учествуваат во транспорт. Сега, имаме молекули кои може да поминуваат сами низ мембраната по пат на дифузија, така бидејќи едноставно најчесто тоа се неполарни молекули кои што може да се протнат низ мембраната и да поминат и не зависат од никакви протеини. Тоа се најчесто некои помали молекули, иони, гасови и слично. Ќе збориме за тоа. Сега, некои поминуваат повторно спрема електрохемиски градиент, но со помош на одредени канали. Значи тоа е буквално протеински канал низ кој може да се поминуваат работи полесно, да не се мачат да се протнуваат овдека низ фосфолипидите. Имаме носачи кои што исто повторно се на принцип на дифузија спрема електрохемиски градиент, но се нешто поселективни и овозможуваат подпомогната, побрзо се случува во дадени ситуации. Имаме активен транспорт, каде што дадени материи може да поминуваат мембраната, но само ако се искористи енергија. Зошто? Бидејќи патуваат анти електрохемиски градиент. Така, значи, они, ако гледаш само обична дифузија, би сакале да идат обратно, но ти сакаш да ги натераш да одат спрема хемискиот градиент, затоа мора да вложиш енергија. Така, значи, ако пуштиш топка уздолница, onda ќе иде лес самата по себе по уздолница, но ако сакаш да ја качиш нагоре, мора да вложиш енергија за да качуваш спроти узгорницата. Сега постои секундарен активен транспорт, каде што молекулите поминуваат користејќи енергијата на некои други молекули кои исто така сакаат поминат, кои што се може во различна концентрација на различните страни од клетката, и зависно дали поминуваат спротивно, во тој случај антипорт или во исти правец имаме симпорт. Постои унипорт, всушност ова е унипорт, каде што една молекула поминува. И овие сите канали може да бидат регулирани од страна на различни лиганди кои се поврзуваат внатре или надвор од клетката, или пак да бидат контролирани од волтажа, или да бидат физички контролирани и слично. Океј. Сега, протеините може да имат други улоги, значи може да бидат рецептори на кои се поврзуваат голем број молекули, кои понатаму преку сигнализирање со други протеини стигнуваат најчесто транскрипцијски фактори до внатрешноста на јадрото и менуваат експресија на одредени гени. Вред? Океј, сега, за крај, овдека сакам само да го видиме ова, зашто веќе спомнав, дека составот на различни липиди, кои што се наоѓаат внатре во биолошките мембрани, во различни делови од клетката и кај различни организми се различни. И овдека гледаме колку всушност се разликува соодносот на неразличните липиди внатре во една клетка. Така, само кај различните мембрани од клетката, кај голџиевиот апарат, кај мазниот ендоплазматичен ретикулум, рапавиот, јадрен лизозом и надворешна митохондријска мембрана, внатрешна митохондријска мембрана и клеточна мембрана која е од надворешноста на клетката. Гледаме дека горе-долу ги имаат листија липиди, но во различен сооднос. Така. Друг интересен факт е дека дури липидите на надворешниот лист и внатрешниот лист се различни. Значи, надворешен монослој и внатрешен монослој. Океј, значи монослоевите беа овие овдека. Ова беше едниот монослој, ова беше другиот монослој. Океј, кој градат фосфолипидниот двослој. Значи ова е една мембрана. Гледаме дека липидите кои се наоѓаат тука може да се различни од тие кои се наоѓаат во долниот лист. Значи тоа е доста битно, барем за некои видеоистражувања кои се прават и така натаму. Вред? И тоа беше главно се за ова видео, каде што направивме еден краток вовед за биолошките мембрани, зборавме малце за структурата, малце за функцијата и нешто општо за биолошките мембрани. Се надам дека научивте нешто ново и ќе се видиме во следното видео. Довидување.